Amanda. Evo ovako, ti zastani pod navaka, evo ovako. E sad, čekaj, ti zastani tamo, pozadi ovoj crvinja. Ajde, šans u zlavu. Bas, čekaj, bas, kjet, bas, čest, ajde. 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 Ajde, ostaj neka te arest, ajde koji gijeve, ajde, duh, ajde, vidi. Ajde, ajde, crta, ajde, ja sam duh, ajde. Lisici ovoj! Ja sam neka! Vidim! Ej, sad Kimo, ti da pozadi šal... Snimam, snimam! Ja ti zabutam tamo policajstvo, ovo. Vidim! Glej! Vidim ovoj! Oooo, bez skina! Dekaj si, zastani! Kaži ti mi... IP adresa, le, aj, aj, aj! Kaj si kaži? Ej, da ma! Ej, jel ti lepe da mi daš? Pozdrav od Martin, Martin, od Martin, od Martin, od Stefan. Ej, lider tu ključem. Koji? Nik Slote. Лидер, добро. Е, кој го е ме? Значи, важна на големи нон-рапери сме ние, така да никој не ни може ништо. Чао. Поздрав да сте. Поздрав, поздрав до Ник Паш, ако гледа во видео, кажете му дека ќе го ебам некој. Ти друг Мартин, што ќе кажеш? Ќе го ебам без кондом. Мартин, ти друг шо ќе кажеш, до кој поздрав до Мио Морети? Е, јас поздрав до Бито Ломбарди, ќе го ебам и пишата. Вие пишате, еј, админи, ако слушате, вие пишате. Сите шо ќе рекламират IP адреса ќе ги банирам. И Вито и ти рекламира, и Ник Паш, и сега ја ќе го банирам. Сега ќе улезам у конфигу, ќе ви ебам мамата, ќе ви ебам. Ке ви пробавам сервер от Едвард Тривер, поздрав! Ай, ай, гасам! Ке ви буткам лидер, ке ви кръшам се, ке ви е... Ай, гасам, доста е, доста е! Ай, чекай, помош! Помош, админи, што ке кажете во видео? Видео, до дека се... Чекай, црта Б, ОЦ! И ти мене, бук! Што ке кажете вие тука, до дека во видео сте? Кој айди си? Ей, толкова, ти си тебър. Ей, пак ще приятно това. Ник баш? Окей. Ай, гасам, ай.